Господин Георгиев, вашата компанија веќе има распишано оглас за склучување на договори со комитенти за договорно производство. Заживеа ли конечно овој принцип на поврзување меѓу откупувачите, односно конзервната индустрија од една страна и производителите, земјоделците од друга страна? Па, видите, конечно, мислам, во еден сегмент заживува, тоа се количини кои што ни требаат на нас, значи, за нашиот производен процес и се однесува на одредени врсти на пиперка, која што така не би ја посадиле без да се договорат луѓето. И они знаат однапред, оти ги снабдуваме со семенски материјал, саден материјал, значи, и откупот е загарантиран до последната пиперка, што вика, до сет род кој што ќе произлезе од тој договор, ние го откупуваме по цена која што договараме сега, уште во февруари или во март, еве, така, значи, февруари заминуваме и тоа, ние имаме веќе неколку договори склучено со одредени комитенти кои се стални наши комитенти уназад 15 години. За колкава површина станува збор, која што е опфатена со договорното производство, конкретно во Па таа е дека за површина околу 20 хектари, значи, мала површина, специфична сорта на пиперка е, која што ни треба нас за во производот, бидејќи имаме побарување од одредени купувачи од Европската Унија, која што сака стриктно оваа сорта на пиперка, значи. Како помина? Да. През претходната година, мислам, помали количини имаше договорено, мислам, побарувачката е се поголема и поголема. И така, значи, почнавме, почетокот со 1 хектар, сега 20 до 25 хектари, 30 можеби ќе склучиме договор, значи, оваа година. И сето таа количина ние ја откупуваме на нашите кооперанти.